Бев на Еразмус во Ферара, Италија, во зимскиот семестар, односно деветиот семестар, и сакам да кажам нешто за Еразмус искуството за таму. Добро шо, како беше најинтересно? Па вака, прво сакам да кажам за универзитетот дека е еден од најстарите во Европа, значи постои 628 години, формиран 1391 година, и ние присуствувавме таму на вежби и предавања, одржани од професорите, значи вежбите морам да кажам ме оставија најголем впечаток бидејќи беа одржувани во најсовремена болница, модернизирана, кој што е регионален центар во Емилија Романја, тоа е регионот во Италија кај што е универзитетот во Ферара, и имавме можност да видиме доста интересни инвазивни процедури, пред се од хирургија, од гинекологија, акушерство и од педиатрија. Значи се стекнавме со едно практично искуство, бидејќи на лице место ги видовме сите овие процедури. Ни беше дозволено во помали групи да учествуваме во нив, и исто така на предавањата кои повеќе професори, катедрите таму по 4-5 професори ги држат, беа доста разнолики и богати, од кои што имавме што да извлечеме. Дали планираш по дипломирањето да останеш во државата или може би ќе замениш? Интересно прашање. Па се още не сум одлучил за тоа. Имам амбиции да идам во странство, пред се во западните земји во Европа, но ако се понудат вистинските услови за лекарите во Македонија, има некое подобрување сега, може би ќе останем. Сепак сакам да останам тука. Моето Еразмус искуство беше во Романија, во градот Јаши, земја која што остави голем впечаток на мене. Студирав 6 месеци на универзитетот Григоре Попа во Јаши, кој е еден од најстарите универзитети во земјата, на кој студираат повеќе од 60.000 студенти. При тоа, самото студирање за мене беше голем предизвик, секој ден беше предизвик. Самите предавања ги служевме на англиски јазик од страна на професорите. Тие нивното знаење беспрекорно ни го дава, како и запознавме многу пријатели. И во однос на праксата, која е доста значајна за нас стоматолозите, праксата беше ја одржувавме во клинички центри кои беа во склоп на самиот универзитет. При тоа се стекнавме со многу големи искуства, со знаења, и како такви се вративме со културолошки и побогати личности, стекнавме поголема самодоверба. Па морам да го пофалам нашиот универзитет, бидејќи таму што студирав беше европски универзитет, ни ги пружеа сите можности за студирање, исти или слични, можам да кажам, како кај нас овде. И по дипломирањето ќе останеш тука во државата или? Па уште не сум размислувала, но при тоа сакам прво само да се постигнам, да се видам како подобар доктор прво, па потоа ќе... Мојот седми семестар го поминав на Универзитетот Комениус во Братислава, Словакија. Универзитетот Комениус е еден од најстарите универзитети во Словакија, каде што јас и една моја колешка имавме шанса да поминеме 6 месеци како нивни студенти. На факултетот имавме можност да... Добро, околу праксата нешто. Да, имавме шанса да присуствуваме на различни вежби, како и предавања од реномирани професори, и да се усовршуваме во нашите студии. Имавме шанса исто така да присуствуваме и на различни вежби, каде што симулациски вежби, каде што се справувавме со ситуации како во реалниот живот. За воеднина се надевам дека ќе имам шанса, како и сите други млади лекари, да се усовршувам и специализирам во странство. Па за овде ќе видиме, не знам.
Овој период како одделение за меѓународна соработка организираме презентации во факултетите низ сите кампуси при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Денеска овој настан го организираме заедно со студентите од факултетот за медицински науки, каде што студентите ќе споделат своите успешни приказни од своето искуство кој што еден семестар го поминале како дел од Erasmus Plus програмата. Значи студентите ќе може да разговараат со студентите кои што веќе биле да ги споделат своите искуства, со нив да дадат препораки, а ние како одделение за минарна соработка, ова ќе го продолжиме да го правиме се до 29 март кога завршува и конкурсот на Erasmus Plus програмата и веруваме дека заедно со овие студенти кои што се алумни студенти со професорите ќе бидеме доволно спремни и мотивираме идните студенти да аплицираат и да се пријават на новиот Erasmus Plus конкурс. Но нешто дали има нешто нови градови, нови Нема ништо сега. Уште рано последната недела аплицирате. Универзитетот Гоце Делчев во Штип оствари 320 соработки, каде што студентите ќе може да заминат во некои од тие универзитети за студии. Еден од универзитетите, факултети кои што има највише соработки, тоа е факултетот за информатика и факултетот за туризам и бизнис и логистика, каде што има 100 универзитети со кои што нашите факултети соработуваат. Таа листа може да погледнат и на официјалната страна на одделението за минарна соработка, дури на нашата Facebook страна, каде што редовно постираме информации и ги споделуваме најголемите актуелности поврзани со ова програма.